По предлогот од страна на јавното обвинителство, случајот Монструм да биде повторно утворен се разбуди надежта кај семејствата на обвинитите. Тие бараат праведен епилог. Според Бедри Ајдари, роднина на еден од обвинитите, случајот досега се базирал само на предпоставки, а не на конкретни докази. Не енде јеми на притје, сепсе кјо ешто ветам ни хап дрејт марје се кахје се кундер нга јо ќе është e deritanishme, mirë po ne nuk kemi as emocione, as unë mendoj se këtu nuk pat ndo një palë që fitoj, apo ndo një palë që humbi, por ishte puna që rasti të merë epilog të drejt, për të cilin ne po luftojmë që 5 vite e tepër. Правниот експерт Осман Кадри рече дека обвинителката Лилјана Спасовска предложила предметот да биде вратен на повторно судење, бидејќи се сомнева дека случајот е монтиран. Според Кадри, оваа одлука на обвинителството е голем чекор за враќање на правниот систем во државата. Јукато со време ја медими се дуе та пранон пропозени на прокурори специјален, фактично прокурори штетрорен на расин конкрет, да бе наброгимине të dy vendimeve, akt gjykimi të shkallës parë, akt gjykimi të shkallës dytë, dhe lëndët të kthehet përsëri në gjykatën penale Shkupi 1 në Shkup. Kjo, sipas mendimit tim, është një vendim që ka sjell prokuroria shtetërore mjaft i guximshëm, por ju lutem juridikisht i qëndrueshëm. Кадри увели дека доколку предметот биде вратен на повторно разгледување, постојат шанси обвинитите да се бранат од слобода. Но оваа одлука зависи од процената на кривичниот суд, кој треба да каже дали постои опасност некој од обвинитите да избега од правдата или да го повтори делото. За петкратното убиство кај Смилковско езеро на доживотен затвор се осудени 6 лица под обвинение за тероризам. Четворица од нив ја одслужуваат казната затвор, додека другите двајца се во бегство.